171 километар за 35 часови и 37 минути е резултатот со кој штипјанецот Џикица Ивановски го истрча ултрамаратонот Монблан. Ултрамаратонот Монблан е познат уште како митската трка, а патеката минува низ три алпски држави: Швајцарија, Италија и Франција. Вообичаено на ултрамаратонот учествуваат над 2000 тркачи, а најуспешна држава досега е Франција со 14 подиуми, од кои дури осум први места. Во првите пет места се и Шпанија, Италија, Непал и Швајцарија. Во организацијата на маратонот учествуваат над 15.000 волонтери, а патеката има денивелација, односно искачување и симнување за неверојатни 3300 метри. Кога се во прашање македонските настапи на ултрамаратонот, најуспешен е повторно Жикица Ивановски, а неговата сопруга Светлана Стојановска е првата жена Македонка која го истрча ултрамаратонот за 44 часа и 59 минути. Од петчлената македонска екипа на целта годинава пристигнаа тројца: Ивановски, како и Игор Пирковски и Игор Јовановски, а нивниот пласман е меѓу 357-то и 359-то место од 2500 учесници, што претставува одличен резултат.